Почитувани гледачи на Телевизија Ви Струмица и љубители на игрите на среќа на Државна лотарија на Македонија, на ред е извештајот за 31-то коло на Лото и најава за наредното 32-ро коло. Извлечените броеви за 31-то коло се следни: 4, 6, 7, 10, 16, 20, 30 и дополнителен е бројот 21. Седумка повторно нема. Џекпотот достигнува до 28 милиони денари. 6 плус 1, една добивка. Уплатена во Гостивар. Среќниот добитник добива 711.070 денари. И еден куриозитет. Господинот или господјата има изиграно 10 комбинации на Лото. Во првата комбинација има добиено шестка, а во петата 6 плус 1 и во останатите комбинации има уште четири четворки. Навистина, ова е сериозен играч кој ги има фиксирано неколку бројки и другите ги ротира. Честитки уште еднаш за среќниот добитник. Шестка има 11, има 11 шестки, секој од нив по 24.353 денари, петки 253 по 1059 денари, и со четири погодоци пронајдени се 3793 комбинации по 165 денари. Со самото ова се гледа дека многумина биле многу блиску до седумката. Затоа што гледате, дури 11 шестки и една 6 плус 1. За џокерот се извлечени следни брои: 941 697. И во џокерот главната премија шестка ја нема. Џекпотот за наредното 32-ро коло ќе изнесува над 4 милиони 300 илјади денари. Петка има една. Среќниот добитник добива 98.879 денари. Уплатена е во Кичево. Честитки за среќниот добитник. Четворки осум по 4087 денари. Тројки 41 по 797 денари. Со два погодоци 410 комбинации по 80 денари и со еден погодок 4173 добитници по 20 денари. Почитувани гледачи, за наредното 32-ро коло на Лото, седумката изразена во евра изнесува 455.000 евра. Повторувам, 455.000 евра, а шестката на џокер неверојатни големи 70.000 евра. Тоа е се за Лотото. Сакам и една информација да ви кажам за овие последни два дена што се случуваше во Државна лотарија на Македонија. Дојдоа добитници на Златна треска, среќниот добитник изгреба 585.000 денари во Ново Село. Потоа дојде добитник на Дијамант од 150.000 денари добивка, уплатена во Сити Мол, Аладин 100.000 денари во Кавадарци во уплатно место Браво Нуц, Златна рипка 100.000 денари во Виница и Сеф 3 во уплатно место Толак Скопје 100.000 денари. Како што гледате, во последниве два дена имаме пет големи добитници на инстанти со вкупна вредност од над 1 милион и 200 илјади денари. Ето, тоа се игрите на Државна лотарија на Македонија, а моја препорака до сите играчи на Лотото: играјте го Лотото, бидејќи во наредното 32-ро коло во играта на среќа Лото, Ново Лото, лежат над половина милион евра. Тоа е се од Државна лотарија. Поздрав уште еднаш и до слушање.